Здравајте, добре дојдовте во новото видео на Кристијан. Денеска се работи за нешто посебно. Одамна сум планирал да направам нешто слично како студио во собава и сѐ уште немам направено, но почнав малце по малце така да почнам, така да. Та-да-да-дам. Green screen. Сега за сега почнав со green screen. Наскоро ќе земам и други работи. Планирам да земам трайпод за телефон. Планирам да купам некоја подобра ламба за осветлување, но ќе видиме за тоа. Имам сега ламби две за осветлување, едната ми е таму, другата ми е овде. Осветлување имам. Дечко, мислам, ако може да почнеш видеото, да кажеш за green screen, не ми е за друго. Имам сетап со... Дечко, вака, гајле ми е шо имаш, гајле ми е каков сетап имаш, и гајле ми е сѐ. Дај, ама нека почнет видеово, не ме нервирај. Два монитори, леле, пак тој. Абе, дај почни со видеово. Така да собава ми е пола студио. Дај да видиме малце поубаво. И овде сме луѓе, позади моето, пред моето студио. Се сега пред мојот green screen, во видео нема да користам green screen, бидејќи ми треба уште нешто да набавам, за да можам баш онака да го направам green screen да е преку цел кадар, јас да се гледам до овде вака негде. Ми треба да направам некои работи за тоа, сега да ги ставам слушалке со микрофонов овде негде за да ми снимет аудио. Така да, океј, не знам колку добро ме слушате, но не е битно, иначе имам еден кадар тука, еден кадар таму. И ќе го користам ова аудио од овде и тие два кадри ќе ги менвам. Ама ќе видиме, ако не се менве, значи не сум успел да направам секој што е испланирано. Вака, луѓе, сите знаеме дека имате многу најважниот серијал на каналов, што го донесе каналов до 400 субскрајбери, а тоа е мотивација. Одскочна даска за да настани тој серијал и за да стигнам јас до врвот на најдобрите од YouTube Македонија беше видеото Кога си човек. Иако беше кратко, вредеше многу, 46 секунди, вредеа многу субскрајбери. Како тоа, не знам колку од вас знаат, но Бамбо на стрим, сите знаеме, мислам, кој го знае Бамбо, знае дека Бамбо на секој стрим почна да рекламира по еден македонски јутубер. Мислам дека јас бев првиот и ме изрекламира и добив 25 субскрајбери тој ден. И од тогаш после тоа направивме заедно, од тогаш почна малце повеќе да расте канал, Дента 25. После тоа имав, не знам, секој ден по два-три, денес добивме, мислам дека денес добивме само еден субскрајбер, ама секој ден добиваме по некој или неколку субскрајберчиња, претплатници. И така, значи да не испадне нешто Кристијан Аутосуб, како стигнал мало 400 во она. Сега пред неколку дена Бамбо гостуваше кај мене на Инстаграм во живо и тогаш добив неколку субскрајбери, така да не испадне нешто дека било аутосуб или не знам шо. Небитно, да се навратиме на темата. Мотивација овој месец нема, поради фактот што сакав да издам подобар квалитет, после тоа што се случи, видов дека веќе мојот YouTube канал почна да допира до врвот на најдобрите, до тие што се на врвот, значи на врвните во YouTube Македонија и неќам сега така да се покажам, значи сега Бамбо беше човек, ми го изрекламира каналот без да му речам, му се допаднал и сега јас треба да се покажам уште во подобро светло, не можам јас да снимам видео со некој камерче 144p, ме сфаќаш? И сакам да го подобрам квалитетот на видеата и неќам мотивација да биде такво видео, значи сакам да издам добар квалитет. Во тоа ќе ми помогне Перо Зеро. И тој требаше да дојде да ме снима и баш тоа беше причината поради што овој месец немаше мотивација. Цело време се трудев да се договорам со него, но не можевме да се погодиме, различна смена сме на школа и не можевме да се погодиме иста, не можевме да се погодиме во исто време слободно, за викенд тој обврски, еден ден тој обврски, друг ден јас и така. Значи, за грин скринот, би требало наредното видео да почнеме со green screen, но ќе видиме, наредното видео би требало да е мотивација. Ќе видам daily uploadот, зошто пропадна daily uploadот, тоа не ви кажав. Луѓе, вака. Требаше да излезе вечерта видео тогаш, кога бевме уште со daily upload и излегваше видеото и се закочи видеото на не знам таму јас колку проценти. И таму видеото се закочи и едноставно не можев, се закочи, не можеше да се уплоднит, морав утредента, пак го пуштив, пак се закочи. И ајде веќе, конечно, и дојде вечерта и си викам дај побо да видео за денес. И требаше утредента да истам, утредента се искомплицира се и никако не можев да влезам во редослед за да се вратам и со daily upload нема да продолжиме. Значи, кај мене на овој канал не е добро daily upload, да имам некој гейминг канал како Никикс, на пример, тогаш да, добро е да ваѓаш секој ден видео, но на овој канал мислам дека не е во ред да ваѓам секој ден видео, бидејќи и за мене е многу форсирање, премногу форсирање, а искрено и мене ќе ми стани досадно и вас ќе ви стани досадно и не сакам да ми стани досадно тоа снимање, сакам секогаш да снимам и затоа се трудам да не претервам многу да ми стани досадно. И секогаш го правам тоа што сакам да го правам. Иначе, луѓе, малце, ако сакате тест да направиме со green screenот, тоа ќе биде за 3, 2, 1 и сега.